Градоначалникот на Делчево Иван Гоцевски денес потпиша решенија за исплата на еднократен надомест за 91 прваче и 22 новороденчиња во Делчево, со што општината ќе исплати вкупно 376.629 денари. Целта на мерката да им се помогне на младите родители во два од најзначајните моменти, раѓањето на детето и неговиот прв училишен ден. Гоцевски посочи дека загрижува фактот што вкупниот број на новороденчиња во Делчево во тековната 2025 година изнесува само 53. Како градоначалник, но и како жител на Делчево, овие бројки ме загрижуваат. Тоа не е само статистика, туку огледало на предизвиците со кои се соочуваат младите семејства. Токму тие бројки ме мотивираат да работиме поинтензивно за создавање средина во која младите ќе остануваат и ќе формираат семејства. Порача Гоцевски. Како една од мерките за поддршка, тој ја најави зголемената финансиска помош во буџетот за 2026 година. Еднократниот надомест за новороденче и за прваче ќе изнесува по 4000 денари, што претставува зголемување од 1000 денари. Нашите намери се јасни. Ќе продолжиме да креираме политики кои го подобруваат квалитетот на животот, ги поддржуваат младите семејства и создаваат услови за безбедно и среќно детство. Додаде Гоцевски.